поминаа 100 дена блокирање на проекти, стопирање, економско унезедување, задолжување, неработење, непромислени и површни потези. Поминаа 100 дена од новата антиреформска влада и тие 100 дена се промашени денови за македонските граѓани, за македонската економија, македонското стопанство. Помина и безлична пресконференција на Зоран Заев за овие 100 дена во која не кажа никаков реализиран проект, конкретни резултати, бројки и статистики. А кој резултат да го покажат кога во најважната сфера, како економијата, предизвикаа катаклизма? После долго време, индустријското производство бележи пад од 2,2%. Ова ја покажува целата нивна безидејност, немање концепт и неспособност. Падот во индустријата може да предизвика негативни импликации на извозот, вработеността, брутодомашниот производ. Дополнително, наместо просечната плата од 500 евра, СДС успеа да ја намали просечната плата за 0,7%. Ако вака почнаа за 3 месеци со негативни резултати, прашањето е како оваа неодговорност ќе заврши по македонското стопанство и стандардот на граѓаните. Обидот на СДС да го покрие својот неуспех со популистички мерки како субвенционирање на минимална плата само може да предизвика уште поголеми штети. Да покриваш минимална плата со пари на граѓаните не е долготраен издржан концепт, бидејќи откако ќе помине предвидениот рок од 9 месеци, работите ќе станат уште полоши. Работодавците ќе почнат да отпуштаат работници, да ги немалуваат платите или да им бараат дел од платата вработените да ја враќаат назад. Тоа е класично сеење на магла сега пред локалните избори, кој има за цел да ги корумпира гласачите, кој ќе има краток век, но со страшни буџетски импликации и негативно влијание врз целокупната економија во Македонија. Почитувани, погрешните политики на СДС во економијата може да предизвикаат премногу сериозни и далекосежни последици, од кои потоа ќе бидат потребни години да се поправат. Наместо намалување на даноците, обезбедувањето на подобри услови во стопанството, СДС најавува покачување на даночните стапки. Тоа веќе почнува да ги одвраќа 60-тина потенцијални инвеститори, а за жал слушаме дека постоечки 3 инвестиции, односно 3 компании планираат да ги оцелат своите погони од Македонија и на улица да остават илјадници работници. Стравуваме дека заради неодговорноста на СДС лесно може да се повторат несрекните слики од 90-тите, кога секојдневие беше затварање на фабрики, а близу 200.000 работници ги изгубија своите работни места. Несериозниот пристап не се однесува само кон странските инвеститори. И домашните компании и бизнисмени се засегнати од тоа. Наместо најавените 140 милиона евра помош, СДС кој ги најавуваше во кампањата, гледаме дека се планира покачување на сите давачки кон државата, што ќе резултира со клуч на многу фирми. А тоа предходно ќе го направи УЈП на послушникот Лукаревска. Почитувани, концептот на СДС во економијата е поразителен. Тие се водат од максимата «после нас потоп». Секоја недела безмилосно се заложуваат со аукции на хартии од вредност, а згора на сето потрошија над 170 милиона евра од девизните резерви. Ова ќе предизвика дисторзија на макроекономијата, но уште полошо ќе влие на кредитниот рейтинг на државата. А лесно може да се загрози долгогодишниот стабилен курс на денарот. Граѓаните се уверија дека СДС едно говори во кампања, сосема друго прави на власт. Граѓаните видоа дека СДС нема никаков концепт да ја води економската политика. Целото лицемерие на СДС, но и неспособността создаваат оправдан страв кај граѓаните и кај стопенствениците, но и кај работниците и кај работодавците, дека Македонија оди во сосема погрешен правец. Ова погрешна и катастрофална политика на СДС може и мора да прекине. Тоа ќе се случи сега на престојните локални избори, кога граѓаните јасно и недвосмислено ќе ја казнаат ова неспособна и антиреформска власт на СДС. Тие со катастрофалниот пораз кој ќе им го испорачаат на локалните избори ќе отворат врата на предвремени избори.
Локалните избори ќе го најават заминувањето на оваа ненародна власт, која само за три месеци ја покажа целата своја негрижа, неспособност, неодговорност кон државата и собствените граѓани.